Добар ден, госпожо, може ли да ви поставиме некои прашања? Што ќе кажете за председателските кандидати? Што да кажам? Мич не се лоши, секој за себе си е посебна приказна. Стево Паланчаницот ќе мрчи против НАТО, Ванковска ќе сака Русија и ќе плука против Европа, Пендаровски ќе глуми државотворен фраер, оваа професорката ќе држи предавања и ќе моралише, Максим ќе шири патриотизам, Таравари и Османи ќе сакаат гласање у собрание председател и обавезно Албанец под председател и така. Не очекува интересна кампања? А, ќе изумреме од интересност, да ти кажам. Еве, јас сум полумртва, кампањата уште не е почнала. А, бе, дечка. Според неофицијални информации, во изборната единица 4, првото место на листата било резервирано за поранешниот министер за здравство Венко Филипче. Абе, добро, Венко Филипче си е супер доктор, ама у неговиот мандат се случи тоа што се случи. И сега ти, Венко, да го ставаш на листа е исто како да си пукаш у нога, ај чао. Лани биле родени околу 16.000 бебиња, ага. А во истиот период умреле над 19.000 луѓе. Белата чума ја коси Македонија. Да, да, да. Значи, брзо ќе дојде време кога на нас возрастните ќе нема кој чаша вода да ни подаде. Не само што умираме како нација, него сега слушам податоци, 600.000 млади луѓе ја напуштиле држава. Пример за тоа ти е мојот комшија Ѓок. Што му се дешава на Ѓок? Две керки има Ѓоко, едната се оцели во Канада, другата отиде во Австралија. Жена му умре и Ѓоко пред два месеци крши нога. Нема внуци, нема жена, роднините му се стари, керките иселени. Абе, да не бевме ние комшиите, Ѓоко ќе немаше лепче за јадење. Ако ми веруваш, се менуваме, ја и првиот негов комшија, да му помогнеме човеков да се подизбања. Жално. Жално. Господинот Османи изјави дека доколку еден месец не земе плата, ќе треба да се позајмува од пријателите. Па може човекот има големи кредити. Ама тој добра плата, жена му добра плата. Види, сега, ова е све во зона на спекулација, да не кажам го варанција, ја во тоа не сакам да учествувам. Само ќе ти кажам дека нашиот народ има една многу убава поговорка. Вика, секоја планина си има своја тежина. Абе, Османи е велик како Килиманджаро, како Мон Блан, како Хималаите. Ага, вие сте по планините, планинарите? А, не, не. Јас сум по рамниците. Значи, мене ми е рамно од тука до Пелагонија преку Полок. Во животов малку барам, малку имам. Од сабајле до вечер на антидепресиви си се штимам и све ми е рамно, бе, врач. Пратениците, министрите, судиите и останатите функционери нема да добијат ново покачување на платите од 300 до 500 евра. Со новите измени, нивните плати нема ни да се намалат, туку ќе останат исти. Да те прашам нешто. Унадиш нешто, бе, брат? Да, во долга сериозна врска сум, да. Епа, фино. Унади си уживка и си не ме замаре со глупости, жити се. Талат Џафери отиде во СВР Тетово и ги караше вработените. Види, ја да сум на местото на Талат. Нема да одам само во Тетово, Јарачиново и други албански општини. Шара малце, бе, брат, денес идам у Тетово, утре у Кочани, задутре у Јарачиново, посем тоа идам у Гевгелија. Талат има шанса да глуми премиер на сите граѓани, ама командантот нема идеја, тоа е. А пензиите од вчера се зголемени за 5%, тоа значи дека оние со минимална пензија од 12.500 денари ќе лапаат по 626 денари. 626 денари, епа тоа ти е прилика да се купат 8 четвртини бурек, ама без јогурт. А шо ќе им е јогурт, бе? Ќе се дујат и ќе прдат само. А за пасошите? Па вака, имам нов пасош, ама неам пари да идам у странство. Имам нова возачка, кола вчера ми зариба, така што се ми е ново, само јас сум стар, брат. Па и не сте така стар. Уморен сум, бе, веќе, брат. 30 години му уморија и веќе се ми е се едно. Здраво, девојко, како оди животот? Кучешки. Вчера ја касна улично куче мајка ми и еве сега го тужиме градот. Еа да ти кажам, право ги читам и овие полициски ве билтени и дневно во просек има по 10 души каснати од куче. И? Па што и, сите тие бараат оштет. Оштетата е околу 1000 евр.
и самата матичка го пресметаме, 10 души дневно, по 30 дена во месецот, тоа се 300 души во еден месец. 300 души по 12 месеци, тоа се 3600 луѓе каснати од куча годишно. Тоа да го помножиме по 1000 евра уште зашто ќе земат, 3 600 000 евра годишно се даваат за тоа. Па наместо тоа може да се најми некој стручњак од Запад да го реши проблемот и да нема вакви работи виш. Ама тоа е. Добро, ајде, доста за кучиња. Може ли малку да зборуваме за изборите? Абе какви избори се, ајде да кажам една убава вест да споделам. Ајде, ајде споделете. Па младиот гениалец од Тетово Македон повторно освои златен медал во надпреварот математика без граници. Од 28 земји тој го освои првото место, разбираш? Мрзам математика. Ма мрзиш ти убави вести. Сите вие новинарите сте исти бре, се вртите во триаголник. Уставни промени, избори, пасоши, само тоа ви е во глава, само за тоа прашувате. Ја не знам како не ви е досадно. Ја да бев новинарка, ја ќе пукнав од мака со вакви ствари. Многу досадно. Ај, бркај си работа.